Средношколците во Штип денеска беа дел од проектот за симулација на државната матура. Како се одвива процесот на државна матура, колку прашања има, на кој начин се решава тестот. Со ова општина Штип е првата општина во државата во која симулацијата ќе се реализира во сите средни училишта. Денес во нашето училиште се одвива симулација на државна матура на учениците од четврта година. Целта на симулацијата во нашето училиште е од големо значење за учениците, за да можат да го надминат стресот и потешкотиите кои што ги имаат за сите овие 4 години, да видат каде имаат најголем недостиг при учењето и при реализирањето на државната матура. Освен намалување на стресот, се овозможува учениците да направат проверка на своето знаење, пример по предметот македонски јазик. После толку години правиме симулација во нашето училиште. Целта е учениците покрај намалување на стресот да се соочат со тој тест, да ја видат таа тетратка. Денес ќе полагаат македонски јазик и литература, од причина што им треба да видат и како да го менаџираат времето на полагање на тој испит. Има есеи кои што се пишува, треба доста време и сето тоа мислам дека многу ќе им помогне за постигнување на подобри резултати. Ние сме тука заради нашите ученици и сакаме да на најдобар начин да им го олесниме целото образование, односно да им овозможиме да постигнат што подобри резултати. Велат дека интересот за симулацијата на државната матура сѐ повеќе расте. Ние како ученици од Гимназијата Славчо Стојменски пријавивме голем интерес за одржување на симулација на матурата. Сметаме дека ова ќе ни биде нам од голема помош и на една анкетна форма имавме прашања кои требаше да ги одговориме со цел да видиме колкав е интересот за ваквата симулација. Пошто се покажа дека всушност учениците се заинтересирани. Ова ќе биде нешто што се случува прв пат, што е во голема полза на учениците и сметаме дека со ова можеби ќе се подобрат нашите резултати, ќе видиме до каде сме стигнале со нашето знаење, што треба да поправиме, на што да обрнеме внимание и слично. Матурата траеше 4 часа, а тестовите беа преземани од претходните години. Државната матура се полага на 1 и 8 јуни, а во Штип полагаат околу 500 средношколци.